harp. U Srbiji je montirano na Tesla neko izum, harp. Neko antena ogromna, со струја и пушта зраци, вуф. И може да влијае на клима, на расположение може да влијае, да смени клима, може да дош да заврне, сонце, дош, сонце, дош. Разбираш? Може да, да ти влијае на мислење, може да влијае на дух, на расположение, на политичка клима, се може да смени. О, мај, сите се плашат, само нас не интересира тоа, као харп, еве гледам сега као, е, сега за харп кај нас. Но тоа харп изгледа, некој им би му украдено далинското. У Америка што им се деси? Снег, бляс! Некој го има земјано, пушта. Ао, у Словенија све замрзнато. У Турција цела влада е замрзната. У Грција им замрзна цела економија. Во Украина гледа што направи, во Босна гледа што направи. Чош, а кај нас? Макла. То маглата, не знам магла, не мешно магличка. У магла, бе. Очи ки се извадиме у магла. И после малко жи, а, сонце. И ти не можеш да станеш на Сабајле, па не можеш да станеш. И тоа беше само пробно, испитуваат терен. Дали кај нас да монтираат филијала, подружница до ОЗТ да отворат кај нас. Не, не, не знам ја тоа. Горе на водно ке се градал торен на АЕК. Еј, аха, на АЕК ке се правила некоја висока антена таму голем. Не знам ја тоа. Па ке се прави панорамско тркало, па тоа е тоа. Вардар го врти тркалото, произведува струја и горе, ова пушта, жага, жага. Не. Си одиш по улице, само жага. Па си, ти пушта брана. Ти, например, ке се развикаш, уа, уа, браво, браво. Па, уа, браво. Не знам ја, не знам ја тоа што. Еј, али кај нас ако се напри, далинското, одма ќе го украдат, е. Абе, знаеш ли што ќе биде со далинското? Брат, тај ми го утре искачам у град. Е, слушај, брат, овој прави свадба. Нека му заврне да е му***. Стисни го. Е, за сточе учини ми жити се. Кај прават овие централен митинг? У Прилеп. Нека се историја, бе. Стисни го, нека се историја, бе, да не може да направа. Еј, слушај. Па сега не мавна на антика, така? Харпот. Ова харпун ке се вика. Па не мавна на барок. Ако не мавне на ју носталгија. Леј, браче, ју носталгија. А? Кој ке менја сликите по школи, бе? Ај. Еј, фасадите кој ке ги менја, бе? Ола, не се запрка. Фасади, кречи. Што изградивме, не може да искречите. Еј, а спомениците кој ке ги менја, бе? Не, уствари, со спомениците е лесно. На сите титовки. Чак, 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 чак. На Александар Македонски овдека, каква сонце? Само за зашмирглаш малце, петокрака, чак. Овдека е на петокрака. Ово што фрла копје, војникот антички. Со едно шми шајбниче копјето. Джвинге, джвинге од оваа страна. И бомба, одна, Бошко Буха доле, пишуваш. Тоа е лесно. Тоа не е толку страшно. Мене ми е страв дека се менја климава, измешено, сонце, магла, ова, оно. Ја знаете што мислам? Дека се ближи нешто многу страшно. Се ближи потоп. Потоп како од Библија. Библиски ке врне 40 дена и 40 ноќи. Ау, ке заврне. Ау. Потоп се ближи. Понор е. Али затоа ние сме спремни во Вардар паркирана Ноева арка. Спремни. Ноева арка, бе. Топе Ноева арка, биде дека од бетон. Е, не, од железо, ко Титаник па да потоне. Од бетон. Увозна, нема многу поминато. Баба ја возела. А баба, на дедо Ноев, баба. Паркинг сензори, фул опрема. Све има, ова бетонска. Клима! 6-5 клими има арката, не сте загледале? Унутра ово ще замрзнато да го чува одма. Че тоа ќе се покрие со гуми за спасување. Колку да една гума бе 500-600 илјади евра нека е. Со гуми таа го замаскира. Еј, и тоа на бугарски таблици е уште.
Pošto je na bugarski, ej, bugarite odmah je bara da je prekrstav. Bugarka. Nemoj. Kad stavim znamen, treba se staviti za da može da plovi nadole, piratsko znamen. Torrent znamen, na primjer. Da može da ne sjećam. I treba da odbereme koji da se kači na arka. Ama pošto je mala, o da, kaj nas se zna, mala li je? Aneksi, aneks, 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 kaj ja, kaj ja proširi me. Nego, kako kje gi izberem? Pa tuka me, braće, emisija vo živo na javni od servis. Kaj je panoramsko to trkalo, zastanati emisija, ovo, dajat luge u traur, barikadi okolo arkata, zastanati na barikadite, u traur, ne li tužni, pošto ide kraj na svet, i ovako, i so fiskalna voraka. So fiskalna voraka, kači se na arka. Така нека да иде. Новата. Ча! И тука почнува птичја перспектива, почнува водител. Некој ведар водител треба да ставим. И почнува водител. И, почнува да добри, сега пеме се роляме овде, 70-та година. Знаете кога тој го изгледа својот албум? Не, тој не го знае тој радио, ве гледам дека не го знае. Добре, еве еден друг по-ведар лик нека биде. Тие со гитарата. На канал 5 от Сабајле. Морима ме! Не! Не бе, не бе, не! Нашиот ке си го ставиме. Ајде, момче, сврти го тркалото на среќата! Оп, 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 оп! И кој ке се качи горе? Се качуваат на арка како во Библијата? Све по двајца. Двајца од парламент, пар. Се, они се многу паросани, гледам, пак ке се договора. Два од дом, два од гром, еден ром. Двајца од јавна администрација, еден порамковен, тој не ни мора да доаѓа, да го има на список, кој не е така не доаѓа. Двајца од македонски шуми. Опа, везно! Од Македонски. Е, у театар има 6 души, кај не ги сееш таму ник нула. Од Македонски. Чак 20 ќе ги ставите. Еден од паркинзи, да ја паркира. У ствари не ја паркира, тој гледа со она, мери. Аха, не пуштиле порака. А ве тоа згора, оди се да ја дигнеш со пајакот. Арката. Така ќе ставим. Све. Пензионери, двајца, обавезно, со скипас, напоминуваат. Се качуваат и една група иде голема, на секој му се одзима по 2 милиона, па на секој 10 и по 1 милион, да може да ги води. Да, па, да може, ајде, дечки, ајде, така, еден доаѓа, ти, дечко, колку имаш? Ја неам у мене на еден остров, ми се, успут да трне вода и ќе ги земеме успут. Не, вапа. И иде Каролина, убава, згодна, шминка, на фина, Каролина доаѓа. Каролина, ти што имаш? И она, албум, 2 лири. Каролинче. Каде бе ти, девојче бе, со 2 лири? Ивона, здраво, како си, лези, лези, слободно. Девојче бе. Ове, кој влага бе ти? Него ти си среќа, милион долари женска, ајде влези. Овде су милиони влагаат, ајде, молим те. Ей, влегува и она. Ти си влегуваат унутра, а има барикади. Опозиција ке ги сруши барикадите, пошто има црн понеделник карти. Говори за унутра, ти се влагаат унутра. Леле, која ке фати да врне. Врне, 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 врне. А пошто нема она канализација атмосферска, одма ке се напри попла, одма ке трни, која ке врне, ја крева арката и која ке трне арката надолу. Тамара исправена, напред, само ке застане. Готово е! Ова е крај на филмот, ништо им се, готово, готово, а до незрив ще едно мало се појавува, готово, трнема да врне, како во Библијата, 40 дена
и 40 ноки врне кога ќе тргне водата тоа све, трга арката надоле и таман тргне тука кај мостот око. Ове, ово, ниско, ве! Вика овој капетан некој пензионер, капетан Кук. Капетан Кук вика, е, ниско ве ова, бе! Некој Коста, чичко Коста. Коста Конкордија, одмад избега после. Ове, ово, ниско! Наведнете се, е, свиткате ја кичмата, свиткате ја кичмата, малце! Свиткате! Ниско, водава, жлјава, вамо! Боботи водата, боботи! Чак се заглавија кај мостот око. Зашто? Па рутата им ја кажал Заев. А на Заев не може да му се верува. Але ја на телевизија видов. Но телевизија кажа, а не може му се верува на човек. Уйте, а он убаво им викал да пловат од око. И они, е, од око ке пловем, е, много смешно, е. Кај ти се корнишоните, е, кој не викал од око, шо бе, и не му верува. Он им викал, од око мостот надоле да пловат. Они го наместиле погоре. Абе, тоа е, не му веруват, абе, да не ти избадат муавет. И тука се насука, леле, ова водава, шиба, све објекти руши, универзална таман реновирана, јајце. Јајцето, бляп, го откорна, бе, вода тоа е јака вода, го трна све на кај вардер, бляп, како иде јајцето таму кај мостот, око, од мостот, чак, јајце на око. Почна да се пуни вода аркава, отидоа долари, марки, све излегоа, отиде све низвано у материн. Па еден бол, овој па од Светска банка дошел доле у водата, и ги собира. И се, е, соме бе! Умри бе! Кај ке ги носиш, у гропли ке ги носиш? Бодал, видиш што се случува бе, народ гине. Така му рекла на човеку, све отиде, ние голи и боси, останавме на доручек на Камени мост. А бидејќи ни се потребни суперхерои, тоа е најновата песна од најновиот албум Сеир на Владко.